Пивото, водата и домашните сокови од утре ќе се продаваат за 10% поевтино. Односно, ако водата од 1 за 5 литри денеска се продава за 27, од утре ќе биде 24 денари. Ќе биде ограничена и профитната маржа за овошјето и зеленчукот, најави премиерот Димитар Ковачевски, како мерка за зачувување на животниот стандард на граѓаните. Но по деталната анализа на Министерството за економија се увиде дека со намалување на маржата Цените на овошјето и зеленчукот дополнително ќе се намалат и до 30% и затоа се донесени овие денешни одлуки. Иако барањето на граѓаните е да се зголемат приходите, бидејќи според нив овие мерки не се доволни, премиерот вели дека и во таа насока направиле доволно. Тој зборуваше за зголемувањето на приходите на граѓаните во изминатиот период, но заборави на фактот дека во тоа исто време драстично се зголемиле и цените. Никаде а, нема да најдете дека има некој што не се согласува дека платите во мандатот на оваа влада, минималната плата е зголемена за повеќе од дупло, бидејќи беше 8.000 денари, сега е 21.000 денари, сега следува ново зголемување. Просечната пензија е зголемена 40%, тоа е се зголемен приход на работниците. Во текот на кризата, вие знаете дека ние имавме најголем пакет на антикризни мерки. Мене ми е јасно дека секогаш се потребни и повеќе приходи, секогаш се потребни и повеќе инвестиции. Подсетуваме дека последните мерки на владата за зачувување на животниот стандард ќе важат до 30 ноември, а за нивно евентуално продолжување ќе се одлучува во зависност од ситуацијата.